Советот на млади при Општина Штип овој месец ќе заокружи две години од формирањето на Советот. Две години работа и дружење на младите ќе бидат кронисани со свечена седница на 26 декември, на која ќе бидат презентирани досегашните и идните активности. Како и досега, нашите главни активности и цели ќе бидат насочени кон едукацијата, кон знаењето и пред се квалитетот во самото знаење. Како Совет на млади аплициравме на неколку проекти, еден ИПА проект и неколку европски проекти и се надевам доколку тие проекти ги добиеме како Совет на млади, младите ќе имаат можност покрај неформалното образование да бидат дел и од образование во соседните земји. Исто така ќе организираме четири проекти кои што се на тема лидерство, се со цел да ги поттикнеме лидерските вештини кај младите, а останатиот дел од програмата претставува иницијатива на самите млади, на самите студенти кои што сакаат да имаат во текот на целата година. За Канал Плус, претседателката на Советот на млади Сања Стефанова за следната година најави активности со кои пред се ќе им го задржат вниманието на младите и ќе им овозможат тие самите да ја креираат програмата на Советот, бидејќи токму младите се оние кои го претставуваат овој совет. Искуството што го имавме досега ни отвори можности и привилегија како Совет на млади да бидеме дел и од таа цела програма за креирање на младинска политика на државно ниво, па така и досега и наредната година соработниците во Советот на млади ќе бидат дел од различни обуки, различни семинари кои што се организираат на државно ниво.